Земјоделците одгледувачи на повеќе земјоделски култури од цела држава денеска се собраа на предупредувачки протести во Прилеп. Оттаму побараа исплата на субвенции и повлекување на одредени законски решенија за кои сметаат дека не се во прилог на развој на земјоделието. Неисплатени субвенции, неисплатени мерки, подмерки, ковид помошти. Во најава закони за зелена такса, во најава закони за продажба на државно земјоделско земјиште. Уште еден куп проблеми нерешени во земјоделието. Ние денес се одлучивме на овој ден, Петровден, да го крениме гласот и да ги предупредиме надлежните дека во државата земјоделието не ни оди на добро. Да земат во обзир дека оваа категорија на граѓани ја рани нацијата и придонесува бројно и финансиски во буџетот на државата. Меѓу незадоволните на протестите беа и кочанските оризопроизводители. Откуп немаме, цената нагло падна, а еве за два месеци имаме нова реколта, нова жетва и ситуацијата е алармантна. Имаме некаде од 50 до 60% за останат ориз од лани. А откупната цена е многу ниска и беше ниска цела година и сега најголем проблем што нема откуп. Своето незадоволство го искажа и лозарите и тутунарите. Цената беше од 13 динара, ние баравме да оде некој 18-20, а оне одотераа сега од 2 динара до 10 динара. И воа не е издржливо, вака како шо, и оваа година како што бараат винариите, ако биде така, една винарија се изјасни, другите чутеа. Ако бидуе така, па поланска цена да го откупуваат, тогаш поадам ние да го исечеме лозите. Не ни треба. Тие тутунопроизводители што повикаа второстепена комисија и не му е склучен договор од страна на откупувачите затоа што повикале второстепена комисија. Како ние ќе просперираме и преживееме во наредната реколта без договори? Земјоделците најавуваат радикализирање на протестите низ повеќе региони доколку наскоро не се решат проблемите.